јас сум секогаш подготвен за средба. Не, нема никаков проблем. Мислам, апсолутно можеме да договориме средба да дојдат. И немаше потреба од никакви јавни коментари поврзани со оваа тема, кога јас многу јасно ова сум го предложил уште минатата година, само тогаш беа на четири рати беше, бидејќи беше и 25-та година опфатена во пресметката. На крај повторно резултатот беше ист. Сега, бидејќи 25-та е позади нас, остануваат на три години, односно на две години и два-три месеца отприлика, април месец 26-та, 27-ма и 28-ма, отприлика толку му доаѓа. Така што тоа е условот да дојдат, но треба исто така во тие преговори да се согласат на веќе изминатиот од важност општ колективен договор, делот за плати, кој што и онака е збунувачки, можеме да го толкуваме вака, така или онака, да го тргнеме, да излеземе од тој, бидејќи создава забуни, создава проблеми, да се посветиме на овој договор, да го финализираме и во рамките на овие две години да се договориме и за тој дел од општиот колективен договор.